телешна линија, кој ни се јавува, повелете? Здраво, Македонио! Господине Кавраков, прв пат се слушаме во втората сезона, ви поздравувам и јас вас. Честито фризура прво. Благодарам. Да, мода, мода, се е мода. Не е толку до модата, колку што беше до летото и до жештините. Центр за развој на јавното мислење во Шчип. Повелете. До гостинот, добитник на награда. Ја ќе бидам многу конкретен и директен. Повелете. На оваа Македонија реформска и треба не само дипломи, штанцање, штанцање, не постдипломски студии, штанцање, штанцање. Македонија по број на жители има најголем број доктори. Што тие испорачаа за оваа прекрасно парче земја? Тоест, нивниот ум да градат дела или преведено на обичен граѓански збор. Добро. Каде е испораката? Тоест, нивните докторски дисертации да ги усмерат кон приоритетот број 1 во Македонија, а тоа е развој на економијата, нови работни места, подобар стандард. Так. Затоа треба најважното. Одма кратам. Директни странски инвестиции, извоз и инфраструктура. И да се сконцентрирам околе прашањето. Так, повелете. Технолошките индустријски развојни зони треба да бидат носител на сето ова. Значи, прави инвестиции директни. Меѓутоа, место они да доат со нивна технологија, со нивна работна цел, ние треба да понудиме овие доктори на науки да понудат што е најпотребно со проекти за Македонија. Земјоделие, стратешки производ, кој во тие индустријски зони, благодарение на нивните физибилити студии, значи делата, ќе изготвя физибилити студија господинот, пример го земам сега оние. Добро. Доктор на науки, ќе изготви физибилити студија и ќе понуди на странскиот инвеститор, ќе понуди производ кој ќе биде во корист и онда ствара профит, затоа е дојде странски инвеститор и проектот негов да дојде до израз да помогне во ефекти во економијата. Прашањето гласи, до кога ќе станцаме докторски дисертации, а во дело нема да се задржиме најважно. Дајте ги, господа, проектите и делата. Не само проекти и дипломи, него делата траже. Македонија траже дела. Благодарам, пријател. Ви благодариме за јавањето, господине Кавраков. Па, поздрав до вас. А, што се однесува до прашањето, верувам дека Американ коледж има развиено докторски студии или пак... Не, нема, нема амбиција да развива, така. Бидејќи нема амбиција од повеќе причини. Значи, ако може да одговорам на гледачот, докога ќе штанцаме дипломи, значи Американ коледж не штанца дипломи. Так. Тоа не е суштинска разлика према сите други. Ние сме, имаме стандарди за проодност од година во година. Така, тоа веќе и го зборувавме и на самиот почеток, каде да, што и... рековте дека вас не ве интересира бројка, туку ве интересира конкретно да имате квалитетен... А токму така, видете, да речеме, например, рангирањето ово од Шангај, познато што беше, таму имаше, да речеме, вели, универзитет тој. Тој дипломирале на време 100%. Значи, или некој, или физички невозможно, или некој лаже, или е тоа... Тоа значи дека сите што се запишале, завршиле... сите дипломирали и тоа точно на време. И тоа точно на време. Мислам, ние таква работа не ни интересира. Дури го гледавме бројките за проводност, испаѓа кај нас дека е помала проводност, а не неколку на неколку, во споредба со некој од државните универзитети. И тој дел абсолютно, мислиме да го запазиме. Никој нема да добие диплома на Американ коледж, доколку не задоволи так прилично високи стандарди. Повисоки него на так многу други институции. За вториот дел што збореше господинот за технолошки развојни зони, не отприлика за тоа што збореше, меѓутоа едно од работите што се потребни за развој на Македонија е предприемничество. Ние за среќа, значи, влеговме во неколку европски асоциации за предприемничество. Од следната година почнуваме заедно со 12 универзитети од Германија, Австрија, Словенија, Хрватска, Романија, Бугарија, Србија, може би за Црна Гора, ќе се вика европски мастер, European Master of Entrepreneurship, значи европски магистерски програм што ќе оди во секоја земја. Во фаза сме на формирање на институт за лидерство и предприемничество. Меѓутоа не можеме да имаме предприемничество дека нема бизнес инкубатори и технолошки паркови, а тоа не можеме да го направиме сами. Так.
Тоа е, да речеме, ние вчера беше, да речеме, гостинка и моментов предава една македонка по потекло, која што е директор на една од најголемите асоциации во Калифорнија на Business Angels Network, добре, што се бава со тој развој, Сонја Маркова. И многу ни е драго што предава кај нас. Значи, такви паркови се основ за развој. Еден од најголемите е во Белгија, во градот Левен, и поврзани со католичкиот универзитет таму, меѓутоа со огромна финанска помош од државата. А да речеме, близко во регионот, треба се види што има направено Република Турција во Анкара, има еден страшен технолошки парк каде што се поврзува науката, Venture Capital фондација, значи што е спремни да влезат во ризико финансирање, дел од бизнисите, и 90% од бизнисите пропаѓаат, меѓутоа оние 5% што ќе успеат, така почнале и Google и Microsoft и сите, тоа е основа на развој. Така да тука еве апел до сите, да речеме, релевантни институции, организации во Македонија, сите заедно треба да поработиме на таа тема, бидејќи е битна прво за подобриот живот во Македонија, второ ќе биде еден од условите за влез во Европска унија. Не проблем со името еден ден да се надеваме ќе се реши. Македонија има во останати критериуми, бенчмаркови кои што треба. Еве го точно тој Македонија, мали и средни претпријатија по глава на жители има 50% во однос на Европска унија. Значи има бенчмарк што ќе треба да се исполни во периодот на преговорите. Така. А ние не правиме ништо за тоа, на пример. Така. А околу универзитетот Американ коледж Скопје веќе споменавме сега и во самиот одговор некако и ни се начна работите. Значи споменавте на почетокот дека вам вие груна на универзитетот, впрочем вие факултетот за економија, економскиот факултет за бизнис. Добро, значи универзитетот се состои од факултет за деловна економија, организацијски науки, што беше прв факултет што почна самиот 2005 година. Затоа го рекувате и круна, нели? Круна реков за MBA програмата. Так. Значи факултетот има додипломски и постдипломски студии, а круна ни е MBA програмата што е рангирана како меѓу првите 5 во Источна Европа. Добро. Сега тоа е исто, мислам, ние добивме оваа награда, добивме таа, нова исто, но огромно признание да е меѓу првите 5, така. Тоа е, значи, сметам дека е еден огромен успех. Имаме и се разбира на економскиот на факултетот за бизнис, да речеме, ни е почесен доктор Филип Котлер, што е од гуровата на маркетинг. Втор најголем факултет е факултетот за архитектура и дизајн, кој што има исто феноменални резултати. Исто има сега меѓународна акредитација на една програма што се нарекува архитектура и менеджмент. И имаме таму почесен доктор Пол Танге, синот на Кензо Танге, кој што го проектираше Скопје, кој што пролетане удостои со своето присуство и со една изложба за како идел цел тој развој и така натаму. Потоа имаме факултет за правни науки, кој што ни е најмлад на факултет, меѓутоа го се развива, и тој од оваа година има акредитација на насоката деловно право во Соединетите држави, ACBSP. Факултетот за политички науки има една прекрасна програма за меѓународни односи и дипломатија, каде што буквално предаваат професори од целиот свет, од Унгарија, да речеме известителот што има примано Македонија во Соведна Европа и кај нас професори, поранешни амбасадори на САД и на Европска унија се професори, така да. Доста потребно во било која од катедрите, од факултетите, впрочем, е доста потребно да се пренесе некое знаење од личност која што работела практично. Тоа е цел концепт на Америка, зборуваме, сите сме на тој начин поврзани. Да не зборуваме дека ние сме супер теоретски подковани, па сега ајде ќе си предаваме теоретски, зашто искрено сметам дека е недостаток, по, например, на државните факултети, каде што практиката, јас од лично искуство моментално зборувам, каде што практиката е практично изоставена. Значи, скоро и да ја нема. И да не го изумам, значи на крајот факултетот е добро за странски јазици кои што сега исто има акредитација на една насока делно преведување и толкување, и факултетот за информатика, каде што имаме, значи веќе применето еден АЦБСП стандард е дека во делот од оценувањето мора да учествува бизнес заедницата. На факултетот за информатика? Они почнаа први, други уште нема акредитација од АЦБСП, меѓутоа тука имаме стандард да во трета година завршните проекти ги бранат пред раководителите од заедницата и имаме чест да ни дојдат сите поголеми софтверски фирми, Unet, Inet, Semos, Microsoft и така натаму, да дојдат првите луѓе, да ги слушаат студентите, и да, ги оценат. Се разбира, тоа е за нив добра рекрутација, бидејќи најдобрите деца можат веднаш да ги земат, меѓутоа нас ни представува посебна чест и де факто она што го предаваме очигледно е тоа што им треба, што им треба на реалната заедница на информатичката индустрија. Зборуваме за бројка на факултети во повод капата на универзитетот, колку? 6 скупно. 6? Да, значи бизнис, за правен, зборуваме. Политички,
компјутери, архитектура и странски јазици. Сите имаат и додипломски и постдипломски студии. Так. И сите имаат, освен архитектура и право, сите имаат настава, може да се бират групи на англиски наставен јазик или на македонски. Так. Што е оно што American College го планира за војднина, да речеме, што би имале во план да го направите? Може да отворите некој нов факултет или пак да се посветите на подобрување на... Мислам, подобрувањето секако е во план. Подобрување... Тоа не се ни вади од план воопшто. Подобрувањето е маст, бидејќи е дел од критериумите за кои што акредитациите ги добивате. Дел од критериумите кои што се базираат на една многу интересна филозофија во менеджмент, тоа го викаме Kaizen Circle, значи Plan, Do, Check, Act. Планирај, направи, провери до каде сме подобри. И секоја година можеме да бидеме подобри во однос на предходната, тоа е така наречен Deming Kruga Kaizen филозофија. Што планираме понатаму, значи Институтот за предприемништво, оваа меѓународна програма за предприемништво, што ќе биде европски програма финансирана од Erasmus Mundus и таа се надеваме ќе стартува следната година. Отприлике тоа се главните насоки. Не планираме ширење во останати факултети, бидејќи наша филозофија е дека е преголем квантитет, не секогаш значи квалитет, сакаме да го задржиме ово што го имаме и се разбира да го напредуваме. Колку студенти имате во моментот од прилика? Вкупно 1300. 1300 на сите програми, на сите факултети. А најмногу за што доаѓаа студентите на вашиот универзитет? За што конкретно, за која насока? Па добро, ова што реков, бизнес, архитектура, тие се во моментов најголеми факултети, сите останати имаат по една група во годината што прават и ги прави. Да не изумам, едно од работите кои што не сме завршили, не беше во стратешки план кои што сакаме да подобриме, е меѓународна рекрутација и носење повеќе деца од странство во Скопје. Значи, ние имаме... Оно што го споменав ми на почетокот, дека во 80-тите Скопје имаше доста странски студенти. Точно така. Ние сега имаме секоја година меѓу 4 и 5% од уписот во прва година странски студенти. План е да доеме до 10%. И тука ќе се обидеме да направиме се што можеме, иако честопати не зависи само од нас. За жал, бирократските процедури, ние поредно се жалевме дека е тешко да се добие виза пред да ни се укине визи од режим Шенген, меѓутоа да видите како изгледа да се добие виза за Македонија е многу комплицирана. Странските државјани да добијат за нас виза? Да. Ние секоја година имаме професори од странство, процесот на работни визи. Па добро, тој и се надевам, еве го најави премиерот Груевски, некој од инвеститорите исто реагираат на таа. Така се надевам дека тие процеси ќе бидат олеснети, бидејќи е прилично комплицирано да добиете виза за престој во Република Македонија, било како вработен дали или работен, како студент. Или студент. Да, така се надевам дека тој процес ќе биде олеснен и дека ќе можеме тука да ја зголемиме присатноста во регионот, бидејќи тоа во крајна инстанца за Република Македонија е нето девизен извоз. Тоа се студенти што ќе дојат во Скопје, ќе живеат тука, ќе ги трошат дел од своите средства, ќе студираат и ќе прошират, ќе остане веројатно дел од нивната историја, нивната лична култура ќе биде Република Македонија. Така. Дали Универзитетот American College Скопје прави работи кои што се, например, работи на проекти кои што се под капата на Универзитетот, но сепак не се, да речеме, директно врзани за наставните програми? Значи, дали учествувате во проекти во меѓународни организации кои што работат на одредени проекти, истражувања и слично? Да, тука, значи, го спомнавме работи надвор од наставата, имаме две димензии. Првата е, така да наречеме, димензија на поддршка и соработка со општеството. Значи, добре, нема година да нема, ние да нема најмалку две хуманитарни акции, помош на СОС Детско село, крводарителни акции имаме стално, помош за деца за хиндикепирани. Тоа не се случува секоја година и сметаме дека е тоа важен дел од едукацијата на млад човек да знае дека сите треба да предонесеме кон општеството. Втор елемент, ово што го споменавте, значи проекти од Европска унија, сега Македонија се повеќе и повеќе има пристап кон проектите, значи, и тука имаме, еве да го најавам, 28 септември ќе биде завршен настан ноќ на истражувачи. Ќе ги зборуваме значи, ние следната недела. Голем проект што го добивме, на кој што сме посебно горди. Значи, тука деканката Мојсуска Блажевска и продекан од Маријан Петровски најголем дел завршија, меѓутоа тоа е еден огромен проект и тоа е бенефит за Република Македонија. Како да се промовира европски начин на разместување, формирање на европски научници, не локални, тоа е отприлика целта на проектот. Меѓутоа такви имаме неколку во моментот што се од програмата што бе од програмата Темпус, сега сме веќе можеме Република Македонија да влече програми од FP7 фреймворк, така, програмата на Европска унија, веќе од таму имаме неколку и да се надеваме дека тоа ќе
оди напред со поголем интензитет. Значи секоја година тој дел ни расте се повеќе. Околу стручниот кадар ние имавме можност кај нас во студиото ни беше и гостинка ваша професорка од Универзитетот Македонка Димитрова. Околу стручниот кадар, например, професорите, секогаш гледате да имате значи, константни професори кои што се од кај нас, дали имате константни професори кои што предаваат од странство, може би, кои што доаѓаат редовно? Значи, политиката на УЦС, и тука добивме, може би, прилично високи оценки, да речеме кај АЦБСБ, е политика на човекови ресурси. Добро. Ние велиме политика на три третини. Едната третина е она што е кор, фултайм работење на Универзитет Американ Коледж, каде што секогаш гледаме да бидат луѓе што биле што имаат бизнес искуство, не само академиско, не само академско. Втората третина се луѓе што се од Македонија, што не се фултайм вработени кај нас и тие ни представуваат навистина голема чест што се согласуваат, што наоѓаат време доаѓаат, предаваат вработени во топ компании, банкарски сектор и така натаму се разбира со докторски титули. Третиот сегмент се професори од странство. Професори од странство за знаеме кој е економската сила на Македонија, не секогаш можеме тоа финансиски ние да го покриеме, меѓутоа на база на пријателски односи, на база на некое покривање од овие меѓународни асоциации кои што членуваме, успеваме да ги добиеме, кои што се многу присутни и доаѓаат за краток период, најчесто на постдипломски, некогаш и на додипломски студии, да држат предавање, како што реков, меѓународни односи, скоро целата програма е ја држат гости, професори од страна и така натаму, а да не изумам дека ЈЦБСП е еден од каналите на кои што вршиме размен. Значи, секоја година имаме еден или два професори што доаѓаат преку ЈЦБСП, наши професори веќе почнат да одат надвор. И... На тоа сакав да ве прашам, дали од вашите професори кои што се од универзитетот предаваат како визитинг професори некаде? Токму тоа. Например, видете сега во ова чувено рангирање што толку се збори од Шанга, имаше еден критериум или број на странски студенти запишани. Што е значен критериум? Ние денеска се држи интеруниверзитетска конференција, кај што направивме еден предлог елаборирован со многу повеќе точки и детали, каде ми сметаме дека тоа треба да се подобри. Се разбира, го доставивме до представниците на Джиатон кон универзитетот и до Министерството, каде што велиме, дайте да ставиме глава интернационализација. Така. Едно е странски студенти што дошли. Друга интернационализација. Второ е да видиме колку наши странски студенти продолжиле надвор. Трето да видиме колку странски студенти предаваат. И четврто да видиме колку професори тука може да предаваат надвор. Па да видиме сето да го ставиме у пакет, па да видиме каде сме, а не малце локална варијанта. Така. Да видиме колку можеме да изпуниме.